особено во студиото е најчестиот гостин на утренски брифинг во изминатите 10 дена, 15 дена. Владко Галевски два пати се вклучува од Битола, сега си во Скопје, се разбира, имаше причина, бидејќи во Битола беше 42-тиот филмски фестивал Браќа Банаки. Но сега си во Скопје и бидејќи петок и така е резервиран во овој термин за разговор за филмот, мора да направиме мало резиме на Битолскиот фестивал. Прво, добро утро. Добро утро. Јас секој што прашувам во двата навратни како беше појадокот во Битола денеска, си на скопски појадок. Се уште не сум појадок. Добро. Излезе дека медиумот на Слободен печат, утринскиот брифинг е апсолутно нај заинтересираниот за Манаки. Браќа Манаки, еве, ова ќе биде трето во живо коментирање на некој, еве, тоа што сум пропуштил и што сме пропуштиле настани во Битола. Имаме обврска да ги кажеме наградите, бидејќи последното јавување беше пред доделувањето. Пред официјалното доделување, да. Така, и мислам чисто и заради фестивалот, и заради нас како куќа што информира прецизно, еве веднаш ќе преминам на тие мали мета рецензии од филмовите. Мала камера 300 е за краток филм, ја доби Жоана Силва Фернандеш, филмот се вика Низ маглата, 15 минутен филм. Бронзената камера 300 за долгометражен филм ја доби Рубен Импенс со Титаниум, еден брутален, морам да кажам, брутален вознемирувачки дистописка приказна, и мислам дека за добар дел од публиката имаше излегување, не беше најпријатно за проследување на филмот, но визуелно беше атрактивен, тоа што се цени. Сребрната камера 300 на Јоаким Триер, најлошата личност на светот, многу убав наслов, и една извонредна камера, да не коментирам повеќе, и Златна камера 300, наопшто задоволство и на присутните на публиката, жирито ја додели на Јани Потери Паси, фински режисер, односно фински кинематографер. Една прекрасна приказна за двајца кои се наоѓаат, машко и женско, во воз од Москва до Сибир патуваат. Анимозитет, прва топка од почеток, за да заврши се на прекрасна љубов. Се разбира, така е тоа во животот. Добро, Владко, да те прашам, еве, говори за филм кој што гледачите го напуштали и кој што може да биде непријатен и така натаму. Што е работата на кинематографот во такви филмски проекти? Зошто добива дури и награда, мислам, бидејќи некако, како да кажам, филмот се сфаќа и како разонода, меѓу другото, забава, па и нешто што треба да ме поучи, да ме научи, кога луѓе стануваат и се заминуваат, како може таков филм да биде награден за добра камера? Веруваме дека најчесто контроверзните филмови, филмовите со пикантни содржини, кои содржат експлицитни сцени, и кои се секако голем дел од нив изведени со технологија, но се непријатни за гледање. Кога ти знаеш дека е една од најнепријатните сцени во Розмариното бебе е сваќањето дека се родило нешто друго, а не е човек, дали е дјаволче. Ова се овде се прикажува сега. Тој тренд на експлицитност неверојатно е присутен. Таквите филмови добиваат награди во Берлин најчесто. Што се наградува тука? Не е тоа документаризм тогаш, а не? Не, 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 не. Тоа се... Да, речем, ако покажете се припоредување на една жена, што е разликата меѓу тоа и стручно видео за наградна наставна содржина на медицинска... Квалитетот е различен. Квалитетот е различен во сликата, во природот, во начинот на кој тоа се прикажува. Уште малку да поразговараме, бидејќи Битола е филмски фестивал посветен на камерата и на тој вид на занает. Колку е всушност снимателот важен во тоа, бидејќи режисерите се обсесивно врзани за секој кадар, тие се разбира елаборираат со снимателите што и како ќе се снима, од кој агол, колку ќе трае. Режисерот е тој кој што конечно ги бира и решава што ќе влезе во филмот. Што е работата? Две работи се битни. Имаме млади, талентирани режисери, имаме искусни кои
наградувани на фестивали со Оскари и така натаму. Режисерот мора да му верува на камерманот, односно на снимателот. Зошто? Зашто искуството тој или талентот на тој му сугерира многу често во кои сцени како да се постапи. Режисерот, добрите режисери, умните режисери ги оставаат снимателите сцената сами да ја решат или да сугерираат. Добре. Не е се наредено спрема сторибордот што го прават пред тоа. Значи, има многу оставање на, не би рекол импровизација, но на вкусот и талентот на снимателите. Во она прочуена сцена во филмот The Heat, Дрелина, кај што се Ал Пачино и Роберт Де Ниро, така. Сцената е на таа долга дискусија каде што криминалецот и полицајецот кои што се мркаат во целиот филм се развири, имате една долга сцена во ресторан кај што разговараат, бидејќи е само прашање кој на која страна од истиот занаец. Добре. Целата сцена е снимена и таа антологиска сцена без присуство на другиот актер во снимањето на сцената. Така е. Значи тоа се проучува, се раскадрирано проучува во филмските школи каде што Ал Пачино, а инаку целата сцена е многу експресивна бидејќи и двајцата имаат таа трае повеќе реакции, така натаму, таа е снимана одделно без присуство на актерите и второ снимана е со мислам дека седат други луѓе кај што се гледа увото на Пачино или на тоа најчесто се практикува за да има однос кон сепак кон човек, не мора да седи Ал Пачино. А притоа да нема однос кон другиот колега кој што има една дистанца во својот многу често се практикува Сашо тоа. Сакам да кажам, еве еден снимателски да кажам сега не е тоа трика, ама техника во која што се постигнуваат неверојатни резултати. Тој е режисерски се. Тешко е во секој момент од траењето од снимањето на филмот да ги споиш баш Ал Пачино и Роберт Де Ниро. Имаат и други работи. Добро, добро. Мислам, тие се доволно добро платени да и се појават ако треба, и се добри пријатели во приватниот живот за да се појават и заедно ако треба, ама тоа е сепак избор на режисерот. Владко, да кажам како го затвориме фестивал. Да, би било добро. Да завршиме оваа година со. Добро, фестивалот заврши, како што заврши доделувањето на наградите, имаше коктел градоначалничката приреди без шведска маса, ќе потенцирам заради ковидот наводно. Добро. И се дружевме добро. Беше целата таа гилда филмска. Со тоа што морам да кажам дека за жал тоа не беше затварањето што јас и колегата го направивме. Го направивме во 2 сат во еден во сендвичара, која се вика... Мала реклама за сендвичарата во Битола. Да, мала реклама. Морам да признам дека знам, сум читал и сум пробал ова некој мал плагијат на некој врвен сендвич со говецко мелено. Ето, тоа е. Така го завршил битолскиот фестивал. Владко, имаме што 4-5 минути. Ме интересира, учи ли нешто македонскиот филм, македонските филмографи од овој вид на средба со меѓународната, со светската, па дори и прочуена кинематографија? Учи, многу се учи. Всушност, фестивалите имаат основната функција таа. Прво е, на западните големите фестивали е маркетот, продажбата и купување, таму се присутни продавачите и дистрибутерите. Втората работа е покрај маркетот запознавање и контакти со други компании, со други луѓе, со така се раѓаат копродукциите. Што се случува во македонскиот филм? Македонскиот филм е во, еве да кажем, во благ подем, во најлошите услови за снимање филмови. Мојата проценка и оценка за филмот Сестри на Дина Дума е сосема неблагонаклон, туку е позитивен, затоа што дебитански филм кој така изгледа со така добар кастинг и со добра приказна, што е најважно, со добар филозоф, на драматуршки пристап кон темата,
за секоја, за секоја пофала. Добро, вие критичарите си го кажувате своето и тоа е сосем уред. Како поминуваат филмовите македонски во, во нашите кина? Бидејќи се прикажуваат ли? Многу ретко по некоја шима... Тоа е еден од најголемите дистрибутерски проблеми и проблеми на продуцентите кои ги продаваат, односно кои ги одстапуваат правата за прикажување. Македонија е дефинитивно на дното на таа на соработка помеѓу филмот и киносалата. Не постои. Нашите поднаводници, себични режисери или продуценти, прво сакаат да го пробаат филмот во странство на некој фестивал, макар и тоа било Врање или Прешево, а подосна да го пуштат во дистрибуција низ Македонија, што е, мислам, тактичка грешка. Едноставно постои страф од тоа како ќе реагира македонската публика. Ние сме малку писнели, нашето не си го цениме секогаш, и тоа е факт, меѓутоа не е вистина. Не може да биде вистина. Ние сме, еве, не знам, има 2-3 филма кои се апсолутно лоши во македонската кинематографија. Апсолутно лоши. Така, меѓутоа, еден тренд кој сега функционира еве заедно и со краткиот филм на Тамара во Кан влезе меѓу 10-те кратки филмови во селекција од 4000 филма. Има некакви податоци околу гледаноста, имаме нешто проследуваме. Ово тоа е голема табела на сакаш да знаеш кој е најгледан филм на сите времиња, македонски. Не на сите времиња, за последните 5 години имам податок. Колегата Златко истражуваш. Најгледан филм е Балкан Кан. 40.000 гледачи во Македонија. Па тоа е пристојно, не? Тоа е повеќе од пристојно. А во последните 5 години еве од оние што ги познаваме, што се попознати, да кажеме, добар број на публика имаше, еве сега да не импровизирам, Медена земја има 20.000 гледачи во двете кина. Има Исцелител пристојна 14.000, 15.000 гледачи. Да, тоа беше баш хит. Па ете неколку филмови се... Добро, морам да кажам дека овие што ги кажуваш податоци, на тоа треба се додадат што и илјадници кои што на други начини го одгледа филмот. И... Па, каде? Да не, збориме за кино прикажување. Да, ова се... И во Македонија. Така, во Македонија. А, морам да признам дека и покрај напорот не можеме да добиваме од другите градови многу прецизни податоци, бидејќи и кината не работат постојано. Да. Предпоставувам на крајот дека сепак Милчо Манчевски со своите филмови е историски најгледан автор во македонската кина. Пред дождот, предпоставувам дека што е надминат. Затоа што има највеќе филмови. Да. За поголем период или за комплетниот период не би можел да кажеме, не знам какви се податоците, но Врба е еден од врбните 4-5 прикажувани во Македонија, по број на гледачи. Лоша е таа... Ке земам уште една минута за да раскажам уште една анекдота. Владко, мајка ми потекнува од источно едно село кое се вика Блатец, кое во, на времето беше најголемото село после војната во Македонија и така натаму. Сега е, бидеќи беа половина турци, па се заминаа за Турција во оние години, 50-ти години и така натаму. Но јас како дете многу сум одел во Блатец, тоа е прекрасно село во близина на Виница, беше поголемо од Виница, патем биде речено, ама сега тоа не е важно, на две реки и така натаму, на истина прекрасно село. Во тие години кога јас како дете одев таму во 70-тите, во Блатец имаше кино. А меѓу другото имаше и фонтана на плоштадот, имаше две кафеани со жива музика, со танц музика навечер. Ова го говорам затоа што денеска не верувам дека има две кина во Битола, има две кина и има едно сигурно. Има едно ново. А може би ново. Ама во десетина големи градови во Македонија не верувам дека има и по едно кино. Има, немаат репертоар, не го негуваат репертоара, што е исто. Што е исто. Тоа беше мала дигресија една. Блатчани сигурно затоа постојат сега и Македокс, и Синедејс постојат патувачки кина.
Така е. Па тоа ако е добро решение. Така е, атрактивно. Добро, што е право, сега кината ни се веќе дома со Netflix и со сите други сервиси, така што луѓето се изнагледуваат филмови без да мора да одат во кината. И па овој пад на гледаноста на македонските филмови се должи и на интернетот, на глобалната можност да се гледа се што се сака. Владко Галевски, се гледаме до петок и не пред тоа. До следниот петок. Благодарам, да имам оврски, други нема да дојдам. 9:20. Штрпнавме малку од времето на колешката Бубевска, ама јас ќе остапам па време после јас кога ќе имам следниот разговор. Следува Бубевска, само да ги разведиме столчињата.